Добар ден. Недела само 3 дена од почетокот на првата голема европска смотра на автомобили, Женевскиот мотор шоу. Поради неутралноста на Швајцарија и немањето на автопроизводител, многумина ја сметаат за неутрална и воедно кралица на автосалоните. Во Женева ќе бидат представени повеќе од 50 новитети, а во денешното издание на Автомагазин ќе ви покажеме дел од нив, дел од оние хиперавтомобили кои ќе се појават на Женева. Станува збор за Jaguar F-Type, кој е доработен од спортската дивизија на фабриката, потоа Ferrari Luso и за почеток да не ви ги откривам сите новитети. Исто така, денеска ќе ви го прикажеме тестот на Mini Cooper со новиот трицилиндричен 1,5 литрен мотор од 136 коњи. Designed with a little more attitude, Mazda 6. Peugeot 508. Моќен и ефикасен блокада и мотор за 290 евра месечно. Јас сум актер во реклама за новиот современ Toyota Auris, во која сум, затоа што во неја изгледам супер, затоа што се согласив да го носам овој детектор за лаги. И верувате, многу е удобен при возењето и економичен и лесен за управување. Значи, можам стварно да мислам, обично на филозофија, концерти, спорт, море на првата соседка Сандра. Много е ула, просечна е. Брат, ова чудо осетливо. Новото Ford Mondeo со динамични предни LED светла. Прогласено за автомобил на годината во Македонија. За ситуациите во кои што сте без решение, земете семеен пакет «Одличен 7» од Евроинс. Пакетот вклучува патничко, доматинско осигурување и осигурување од незгода. Одличен 7. Квалитетно осигурување за квалитетен живот. За некого откажување од целта, за него предизвик за победа. За некого потежок пат, за неа невообичаен. Новата генерација теренски возила на Mercedes-Benz. Во последните 16 месеци сведоци сме за широка офанзива на корејската марка Kia. Таа со своите производи, но и визиите за идните производи на компанијата покажува дека корејскиот производител е потполно зрел и подготвен да се спротистави на сите фронтови. Со новото остварување кое треба да дојде во следните 12 месеци на светските пазари, а за Европа уште е непознато, Kia ќе се наметне како производител со широка гама на производи.
Кориците кажа уште пред повеќе од година дена дека ќе лансираат хибридно спортско корисно возило, но имаше многу такви кои мислеа дека ги имаат преценето своите пазарни влијанија. За среќа на човештвото и чистиот воздух, резултатот на радикално хибридниот чекор на марката веќе е реалност. И тоа поинаква отколку што другите производители им ја наметнуваат на своите хибриди. Визуелно, Kia Niro не остава некој спектакуларен или футуристички впечаток. Тоа е само обично спортско корисно возило со најновиот семеен изглед на марката и лесно може да се помеша со спортаж. Како што беше потенцирано на неговото представување на салонот на автомобилите во Чикаго, тоа и била целта, да се направи возило кој ќе изгледа и ќе се вози како и секое друго. Да нема забуна, Kia Niro не е прв хибрид на марката, но е прв модел кој ќе биде на располагање само како хибрид. Иако носи исто име со концептот од Франкфурт од 2013-та, скоро да нема ништо заедничко со него. Дизајниран е и конструиран во студијата во Калифорнија и Јужна Кореја, кои со заеднички сили имаат постигнато коефициент на отпор на воздухот од 0,29. Натрешноста му е модерна, а меѓу скиното расстојание од 2,7 метри ветува доволно простор и комфорт за патниците. Карактеристика на овој субкомпактен модел поставен на нова заедничка платформа со Hyundai е тоа што има само една погонска опција, хибридна. Составено од 1,6-литарски бензински мотор со директно впрскување на горивото со максимални 103 коњи и електромотор со 43 коњски сили. Тие се пренесуваат на предните тркала преку 6-степена трансмисија со двојна спојка со помош на просечни 4,7 литри гориво на 100 км. Системот е комплетиран со лесни литиумски ион полимерни батерии со капацитет од 1,56 кВт, сместени под задните седишта. Освен механиката, за вака добра бројка заслужни се и навигацијата и темпоматот кои работат во тандем за максимирање на ефикасноста врз основа на добиените топографски информации. Внимавано е и на тежината на возилото, која од таа причина нема класичен акумулатор. Од плановите на Kia за лансирање на овој мотор е познат само американскиот датум, во четвртиот квартал годинава. Цената и пристигувањето на другите пазари не се обелоденети, ниту пак повеќе детали за самото возило. Полуофицијално на салонот во Чикаго се дозна дека ќе биде подготвена и неговата плагин изведба, но и таа не се знае кога ќе биде презентирана. Заборавете го FF, тој веќе не е во мода. GTC 4 Lusso е онавистинското. Тоа е пораката што на премиерата на новата играчка на белосветскиот Jet Set ја испратија од Ferrari. Иако во основа се работи за унапредена верзија на 4x4 Shooting Brake моделот на куќата со пргаво конче, неговото име привлекува внимание кое тој секако го заслужува. И да не е така, измените се доволно длабоки за да влезе во сферата на интерес на оние кои мислат дека им треба ваков автомобил, а тие сега ќе добијат повеќе сила и повеќе техника. Посебно интересно е управувањето на задните тркала, што за прв пат се среќава во еден автомобил со погон на сите 4 тркала, изработен во Маранело. Системот е дел од целокупниот склоп кој вклучува електронски диференцијал и адаптабилно ослонување. Сите системи во возилото се софтверски интегрирани, што му овозможува на возачот лесно контролирање на 690 конски сили на секаков терен. Нив ги произведува V12 централата од 6,3 литри, која 80% од максималниот вртежен момент од купно 700 ньютон-метри испорачува при ниски 1750 вртежи во минута. Плюс на сето тоа има и висококвалитетен звук. Додека однадвор 2+2 моделот на Ferrari се разликува само по суптилните, но забележливи корекции, внатре измените се позначени. Кокпитот сега е како велат со двојна архитектура, па и со возачот има на располагање широкограден по димензија и дигитален екран. Нове и покомпактниот управувач, но сепак главната новост е новиот инфозабавен систем со HD дисплеј, чувствителен на допир.
Другите детали ќе ги дознаеме за време на премиерата на GTC 4 Lusso во Женева за некој ден. Доволно ќе биде само во една реченица да се споменат зборовите Ford, Cobra, Jet, Mustang и Sima за да се свати за што зборуваме. Сепак ќе појасниме дека се работи за драгстер тркач со кој Ford ја продолжува еволуцијата на својата спортска програма. Корекциите на механиката длабоко зафаќаат во душата на стандардниот Mustang GT, од кој се задржани 75% од компонентите. Се друго е специјално направено за да ги издржи напрегањата и предизвиците на овој вид популарни во Америка трки. Ригорозните тестирања потврдија нивната подготвеност за борба со секундите на четвртина милја, а производството на Ford Cobra Jet Mustang ќе биде лимитирано на 50 единици. Заради специфичната намена, тие ќе се продаваат без број на шасија по цена од $99,990. Што ќе се случи ако земете F-Type R и им го дадете на ентузијастите од оделинијето за специјални возила на Jaguar? Одговорот ќе може да го видиме на салонот на автомобилите во Женева, но и да го замислиме со помош на метаморфозата прикажана на снимките. За фантазијата полесно да се разработи, Jaguar не стимулираше со податокот дека F-Type SVR ќе биде способен да постигне максимални 200 мили на час, односно 322 км на час. Бројните аеродинамични подобрувања се во служба на наведената бројка. Од нив ќе го споменеме активното карбонско задно крило, кое на брзини поголеми од 110 км на час се издигнува над каросеријата, зголемувајќи ја силата на прилепување. За забрзувањето до 100 на час за 3,6 секунди заслужен е неговиот 5-литарски компресорски мотор, навијан на 575 конски сили и 700 ньютон-метри максимален вртежен момент. Тие се пренесуваат на сите тркала преку 8-степена автоматика, специјално калибрирана за побрзо менување. Освен адаптибилното спортско ослонување и електронски заден диференцијал, Jaguar F-Type SVR ќе има и опционални керамички дискови за сопирање. Тие заедно со полесните тркала и издувниот систем направен од титаниум и инокел, материјал што се користи во Формула 1, ја намалуваат неговата тежина за 50 килограми. Внатрешноста пак, во која луксузот не недостасува, е доработена со поквалитетна кожа, различен управувач и алуминиумски педали. Jaguar F-Type SVR ќе биде достапен во купе и кабриолет изведби по цени од 110, односно 115.000 фунти. Jaguar и Ferrari со своите модели сигурно ќе бидат предизвикувачи не само на брзините, туку и на љубителите на спортски автомобили кои имаат многу длабок џеп. А кога сме кај длабоките џепови, наутиката е уште поскапа од автомобилизмот. Па затоа во следниот прилог ќе ви го прикажеме најновото остварување на италијанскиот бренд Viso, кој се занимава со изработка на луксузни јахти. Може би нема многу врска со автомобилите, но сепак, јахтите секогаш одат рака под рака, се разбира, со длабокиот џеп. Македонија нема море, но добро ги знаеме неговите убавини и сакаме да уживаме во нив. Оние пак кои имаат и море и многу пари се израдуваа од возбудливите вести на италијанскиот градител на јахти Вајдер. Иако со помлад датум компанијата чиј слоган е никогаш доволно, продорно настапува таму каде конкуренцијата е најжестока. На светот на джет сетот ќе му биде
тешко да одолее на двете најнови морски убавици. Освен луксузот, потпис на моделот Вајдер 150 Genesi се и на предните технологии и иновативни одлики во функција на поголемо уживање во морските широчини. Бројката во ознаката е неговата должина изразена во стапки, што преведено во мерни единици, што ги разбираме, изнесува 46 метри. Лесното маневрирање, ниската потрошувачка на гориво и тивката работа е овозможена од дизел електричниот погон со скоро 1500 конски сили. Максималната брзина изнесува 15 наутички мили на час, при која 45 тона гориво ќе ги потроши после 3700 километри. Во еколошки режим на работа тие се удвојуваат, а само на струја може да плови до 6 часа со брзина од 5 јазди. Овие снимки покажуваат што се им стои на располагање на 11 гости за кои се грижи посада од 9 луѓе. Колку луѓе ќе го обслужуваат поголемиот модел на Вајдер со ознака 165 Селисија не е познато. Тој моментално е во фаза на градба во пристаништето во Анкона. Кога ќе биде готов во втората половина на годината, ќе биде долг 50 метри и меѓу другото ќе има и хелиодром. Американците можат да ни бидат љубоморни. Ние во Европа први ќе се запознаеме со Lexus LC500H, хибридната верзија на опасното купе што го видовме во Детроит пред месеци нешто. Бидејќи изгледот веќе не представува изненадување, Тојота се обиде да ги задржи за себе деталите за хибридната погонска група, барем до премиерното прикажување на LC500H во Женева. Но не издржа и да се пофали дека таа е од наредната генерација на Lexus Multispace хибридните системи и дека обезбедува повеќе перформанси, подобрено возачко задоволство и поголема ефикасност. Тоа требаше да биде доволно да наслутиме што се крие во шапката на најголемите волшебници на инженерингот на денешницата. Бидејќи регуларниот LC500 има 473 конски сили и забрзува до 100 км на час за 4,5 секунди. И беа во право. Иако располагаа со значително помали 354 конски сили, хибридниот заради својата природа се доближи до второ наведената бројка и забрзува за само половина секунда побавно. Податоците за економичноста се уште не ги објавија, но не треба да бидат многу различни од GS450H, од каде е преземена механиката чие срце е 3,5-литарскиот V6 мотор. Мала забуна прави споменувањето на 4-степениот автоматски менувач монтиран зад хибридната трансмисија, но сигурно во прашање само уште една од технолошките пикантерии на јапонските инженери, а нив, како што знаеме, во возилата на Lexus ги има во големи количини. Возачите се навикнати да влегуваат и да ги возат своите автомобили со помош на клуч, но повеќе нема да биде така. Volvo планира да стане првиот производител на возила во светот кој ќе понуди автомобили без клучеви. Наместо тоа, тие ќе користат апликација за мобилен телефон која ќе има функција на дигитален клуч. Иновативната Bluetooth базирана технологија не само што ќе овозможи полесен пристап во возилото, туку создава и нови перспективи. Пред се во флексибилноста во користењето повеќе возила од собственик или пак едно возило од повеќе луѓе. Дигиталниот клуч што го емитува мобилниот телефон го прави сето што и обичниот, ги отклучува и заклучува вратите и багажникот и дозволува стартување на моторот. Покрај тоа, новата технологија овозможува секој од нас да има повеќе дигитални клучеви во својот телефон за различни возила кои се наоѓаат на различни локации. Идеален пример за тоа е изнајмувањето од рентакар компанија. Повеќе нема да има потреба од физичко примопредавање на возилото. Апликацијата ќе овозможува и едноставно испраќање на дигиталниот клуч на некој друг возач, член на семејството, пријател или колега од работа. Тој исто така без клуч ќе може да влезе и да се одвезе со автомобилот и да го користи.
Volvo ќе го понуди дигиталниот клуч од иднината 2017 година за почеток на лимитиран број купувачи. Секако кој сака и понатаму ќе може да се купи нов Volvo со класичен клуч, но убедени сме дека кога оваа технологија еднаш ќе заживее, ќе го направи животот толку полесен што идните генерации ќе се чудат како сме можеле да трпиме да се малтретираме со клучевите од автомобилот. Може би и модерните крадци се надеваат на оваа технологија. Ауди ќе биде еден од виновниците за почетокот на исчезнувањето на еден отмен занает, шоферите на лимузини. Автономниот A8 LW12, кој беше наменет без возач да ги довезува славните на филмскиот фестивал во Берлин, почесто беше мета на фотографите отколку актерите. За среќа на шоферите, само еден од нив пристигна на овој специјален начин. Даниел Брил, кој не ги криеше во одушевувањето и возбудата за улогата со која ја менува историјата. Ауди како официјален партнер на фестивалот предходно детално ја анализираше рутата, ги спореди објектите на патот со дигитална мапа. Го програмираше автономниот A8 да вози исто како што би го направил и професионален шофер на лимузина, да ги поминува свиоците побавно и глатко и да сопира и забрзува нежно. Даниел Брил има глумено во повеќе филмови, но нам најдобро ни е познат по улогата на Ники Лауда. Тој исто така е и амбасадор на германската марка, која својата автономна програма ја започна пред многу години. Првите тестови беа направени во 2009-та, а веќе наредната Audi TTS се искачи на легендарниот Pikes Peak без возач. Во 2013-та, пилотираните возила на Audi за прв пат се појавија на јавните патишта во Американската сојузна држава Невада. Највпечатливата демонстрација на можностите на автомобилската технологија беше направена на ланскиот сајм на потрошувачка електроника во Лас Вегас. Таму, изложениот RS7 Sportback, возејки сам пристигна од Силиконската долина, поминувајќи 550 милји, што е скоро 900 километри. По воскрснувањето, благодарение од купувањето од страна на BMW и големата финансиска инекција која доби компанијата од Оксфорд, Мини стана не само статусен символ, туку и предмет на обожување на вистинските автомобилски ентузијасти. Она што е интересно за овој производ е што кога излезе, наликуваше на неговиот предходник од 50-тите години на минатиот век. И од тогаш неговиот дизајн само еволуира. Но во третата генерација која имаме во изведбата Купер, интересно е она што се наоѓа испод хаубата на овој модел. Тоа се новите мотори турбобензинци кои се развиени од страна на BMW. Пред неполни 5 месеци се соочивме со најсилната изведба John Cooper Works, која има дволитрен мотор од 247 конски сили и 4 цилиндри. Но новите мотори опфаќаат и гама од 3 цилиндерски агрегати, како што е денешниот, кој има зафатнина од 1,5 литри и 136 конски сили. Но, мене ме интересира како ќе се однесува овој автомобил во услови на град, бидејќи кога го возев John Cooper Works, тој беше извонредна изведба, но извонредно тврда, а оправдањето беше поради неговите потенцијали, возни својства, кои би требало да ги задоволат и
најпробирливите. За мини не треба многу да се зборува, ниту многу да се вози. Тоа е извонреден производ со извонредна технологија испод каросеријата. Може би му недостасува малку простор на задната клупа, може би амортизацијата му е претврда, но сепак тоа е техничко-технолошки, но и дизајнерски извонреден производ. Затоа решив да ви го покажам мини во едно друго светло. Иако има не толку моќен мотор, сепак е турбаш и тоа бензинец, јас му приредив едно мало изненадување на овој мал автомобил. Нема да го возиме низ град, нема да го возиме ниту на отворен пат, ние ќе го тестираме на многу необично место. Тоа место е Арт Картинг Центарот кај салата Борис Трајковски. Зашто е тоа необично место? Бидејќи целата модулација на патеката е направена за картинзи, а не за автомобили. Па ќе видиме како се снаѓа овој мини автомобил на една мини патека. Автомобил створен за забава, а кога забавата за управувачот е во прашање, мора да бидат исполнети многу критериуми. Не само дизајнерски и ергономски, туку и многу прашања од сферата на техниката мора да бидат доведени до високо ниво. Мини тоа го нуди во секоја своја изведба. Пред неполни 5 месеци бед зад управувачот на Мини Джон Купер Воркс, која е најсилната изведба на марката од Оксфорд. Но денеска сум во цивилен Мини. Мини Купер, кој испод каубата има 3 цилиндерски агрегат, бензински, подпомогнат со турбополнач, кој испорачува 100 киловати, односно 136 конски сили. Прво се гледа управувањето, а управувањето ќе го испробаме не на тркачка патека, туку на картинг патека. Таа е димензионирана за картинзи, не за автомобили, па затоа управувањето ќе биде малку повеќе од тешко. Но, она што е предноста на Мини е извонредно прецизниот управувач кој му дозволува на возачот во секој момент да ја манипулира каросеријата како сака. Подпирањето е извонредно тврдо. Цврстите амортизери како да наговестуваат дека имате
машина која ќе може да ви пружи многу забава. Поради тоа, концепцијата на Мини е повеќе од интересна, бидејќи можете со помош на турбината да правите што сакате. И самото возење на картинг патекава изискува голем напор на каросеријата, на сопирачките, но и на самиот мотор. И можам да кажам дека на овие кратки релации тој се однесува сосема добро. Како што реков, меѓу забрзувањата се многу добри, а управувањето е извонредно прецизно. Па затоа е можна голема забава за управувачот на Мини Купер. Возачот во секој момент ја чувствува позицијата на каросеријата и однесувањето на моторот. Динамичниот мод на возење ви дозволува да се поиграте не само со своите, туку и со чувствата на оние кои се со вас во кабината. Но, кога збориме за патниците во кабината, морам да напоменам дека нивниот престој е удобен, но поради амортизацијата се чувствуваат сите микровибрации кои може да направат да се чувствуваат патниците многу непријатно. Во текот на извозените километри успеав и со моето семејство да поминам одредена километража. А по извозените околу 350 километри, видете моите деца како го оценија Мини по прашање на амортизацијата. Децата секогаш се искрени, но Мини не е семеен автомобил. Мини е автомобил кој е еден вид статусен символ и него го купуваат не само младите, туку и сите оние кои сакаат и се чувствуваат дека се млади. Млади во срцето и млади што се однесува до барањата, односно до очекувањата од автомобилот. Кога зборуваме за очекувањата, Мини е автомобил кој ги исполнува практично сите очекувања. Има доволно простор, извонредно изгледа и внатре и од надвор, го привлекува вниманието на сите, но и има извонредна приказна, не само историска, туку и техничко-технолошка, која се сведува на извонредна завршна обработка, извонредна механика, која во секој поглед ги задоволува очекувањата. Затоа, цената од 30.000 евра за оваа изведба е, по мене, оправдана. Се разбира, доколку барате ваков автомобил. За оваа сума пари има голем избор, но ниту еден од тие автомобили кои чинат 30.000 евра нема да ви ги задоволи сите апетити. Мини е формула која е извонредно избалансирана не само по прашање на цената, туку и на перформансите. Мини не е совршен автомобил. Таков автомобил не постои. Но Мини е приказка сам за себе. Мини е техничко, технолошки и дизајнерски погоден производ кој ги задоволува високите норми на оние кои имаат изграден животен стил. Па затоа не може од него да очекуваме да биде ефтин. А по сите други прашања, тоа е на извонредно високо ниво. Јас ви благодарам на вниманието и ви закажувам следна средба за 7 дена. До тогаш, до гледање.